Реализацијата на платформата од Тирана и обидите преку наметнување на албанскиот јазик како официјален представува редефинирање на Република Македонија и од испротивно на мултиетничкиот карактер на државата се наведува во соопштението од ВМРО-ДПМН, ставајќи ги припадниците на останатите етнички заедници во подредена позиција. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, анализирајќи актуелната политичка состојба, заклучи дека неповратно е погазено правилото на коалицирање на победничките партии во македонскиот и албанскиот блок, без разлика дали Дуи ќе одлучи да коалицира со СДСМ или само ќе даде поддршка за формирање на малцинска влада на СДСМ без учество на Дуи во идната извршна власт. Дел од членовите на предлог законот за јазиците на кои што се согласил СДСМ, а беа обелоденети во медиумите, се целосно неприфатливи за ВМРО-ДПМН и исклучително опасни и штетни по државните и националните интереси. Ваквите предлози и отстапки на СДСМ може да предизвикаат долгорочна штета и носат огромен потенцијал за да предизвикаат тензии и нестабилност на подолг период. Имено голем дел од решенијата кои беа обелоденети со ништо нема да им помогнат за подобар живот на албанците во Македонија. Одговорноста за ваквата ситуација е целосно натоварна СДСМ, кој не ја доби поддршката од граѓаните на предвремените парламентарни избори и се обидува на срамен начин преку тргување со државните национални интереси да обезбеди поддршка за формирање влада. Извршниот комитет заклучи дека партијата и избраните пратеници ќе се спротистават на донесувањето на ваквиот катастрофален закон и ќе преземат соодветни мерки за да ја заштитат волјата на мнозинството. Имено синоќа во многу градови членови, симпатизери и поддржувачи на партијата организираа мирни собири. На последните парламентарни избори ВМРО-ДПМН остави 51 пратеник или во бројка неде повеќе од 450.000 граѓани, и тоа претежно македонци, гласаја за ВМРО-ДПМН и за коалицијата за подобра Македонија. Нормално дека ние, како партија која што и досега стоеше на браникот на државните интереси, партија која што заедно со народот цело време ја брани националното во Република Македонија, нормално дека во оваква ситуација ќе застаниме во одбрана на националните интереси на Република Македонија. И од тоа не одстапуваме, тоа го кажавме јавно и гласно, дека ги искористиме сите расположливи демократски средства и дека ќе се бориме до последен момент и нема да дозволиме да некој ја изурпира волјата, јасно изразената демократска волја на мнозинството граѓани во оваа држава. Мирните собири во Битола се одржаа како што истакнаа присутните, да биде испратена пораката дека застануваат во одбраната на Македонија.